Уписите за новата учебна година на Скопскиот државен универзитет почнуваат утре. Тие се веќе во тек на Битолскиот, Штипскиот и Охридскиот универзитет. 10.535 места се слободни на Универзитетот Свети Кирил и Методи. Најголем интерес и оваа година се очекува за општествените науки, но интерес има и за техничките науки. Па на Факултетот за електротехника и информациски технологии се отвараат вратите за околу 600 нови студенти. Уписите се, значи, 17 и 18 август, утре и задутре. Денеска организираме инфоден за сите заинтересирани средношколци за дополнителни информации од 12 до 15 часот, така да ги повикувам да повелат на нашиот факултет за сите екстра информации што им се потребни околу самиот упис на нашиот факултет. Имаме седум студиски програми, вкупно 440 места во државната квота и уште 210 во квотата со кофинансирање, значи вкупно имаме 650 слободни места. Според нашето досегашно искуство и повеќе од доволно расположливи места за сите заинтересирани кандидати. Она на што сме особено горди оваа година е што стартуваме со нови акредитирани студиски програми, правени според урнек на европски и светски универзитети, со кои што стануваме многу повидливи во рамките на светските трендови во електротехниката и информациските технологии. Инаку новина оваа студиска година е тоа што владата донесе одлука да се активираат родовите студии на Филозофскиот факултет при УКИМ, кои 5 години беа ставени во мирување, како и студиите за безбедност и евроинтеграции при УКЛО, кои исто така беа во мирување. Годинава факултетите при Универзитетот Свети Кирил и Методи нема да имаат дисперзирани студии, а за прв пат се утврдени и квоти за упис на одредени студиски програми за студенти чие родителско право го врши само еден родител, кои ќе плаќаат половина од износот на уписнината. Вообичаено, првиот уписен рок е во втората половина на август, вториот кон крајот на месецот и првите денови од септември, додека третиот уписен рок е кон средината на септември. Оние кои ќе се запишат како редовни студенти ќе влезат во државната квота и ќе плаќаат 200 евра годишно. Редовните студенти во квотата со кофинансирање и вонредните ќе плаќаат по 400 евра.